Убавите жени на мојот народ. Вака беше насловена концептуалната изложба на фотографии од ликовниот уметник Славчо Максимовски, која што посетителите имаа можност да ја погледнат изминатиот месец во културно-информативниот центар во Скопје. 29 успешни жени од Македонија со различни професии го красат најновото дело на Максимовски, а како што вели тој, од песната Убавите жени на Блаже Конески се јавила првичната идеја и инспирација за реализација на изложбата. Ова е изложба на концептуални фотографии на кои што се изложени портрети на жени кои што се убави во суштинска смисла на зборот, кои што се успешни, кои што се значајни за Македонија како земја. Мене ми беше поидовната точка за ова идеја и за насловот на ова идеја песната на Блаже Конески Убавите жени на мојот народ. И мислам дека како целина се направивме една убава приказна која што ја представивме пред публиката во културно-информативниот центар во Скопје. Изборот беше мој, затоа што сакав да опфатам различни жени од различни професии, од различни возрасти. Сакав да представам дел од жени кои што се одјавни од живота, дел кои што не се одјавни од живот, меѓутоа се значајни во сферите во кои што работат и действуваат. Целта фотографиите да ја прикажат нивната суштинска убавина придонела истите да бидат минимално обработени, истакнува Максимовски. Значи, ова е фотографија која што со фотоманипулација се споени два медиуми, односно фотографијата и цртежот или сликарството. Така да, овие се минимално обработени фотографии за да се прикаже нивната суштинска убавина и природна убавина на сите жени, а цртежите кои што се во долниот дел од фотографијата се изработени значи од моја страна, базирани на нивните приказни или разговори кои што јас ги имав со нив во текот на сесијата, така да има според секоја приказна е направено цртеж соодветен за одредена личност. Изложбата наишла на мощна позитивен фидбек од страна на публиката, што представува изненадување за Максимовски и дополнителен мотив за уште многу успешни изложби во иднина. Јас сум изненаден позитивно, значи очекував дека ова ќе биде, ќе предизвика убава енергија и убаво чувство, затоа што сите што работевме на овој проект го имавме таа убава и позитивна енергија. Меѓутоа не очекував толку голем број на позитивни критики, на позитивни вибрации. Секако тоа е еден мотив плюс да продолжиме овој понатаму. Изненаден сум, како што реков, и ми е убаво што една ликовна изложба, еден културен настан предизвика такви реакции кај публиката, што во ова време е навистина добро. Максимовски на проектот Убавите жени на мојот народ вели дека работел околу една година, а се надева и на втора едиција во која што ќе бидат опфатени и други успешни жени од Македонија.